Она што реално е и во голем дел надлежност токму на претставниците на владата. Значајно е кога ратификуваме вакви договори да имаме и точни информации. И затоа во насока на тоа што и претседателот честопати го вели, потребно е покрај поверениците, кои што се професионалци, навистина секогаш се трудат и ја неизмерно ви благодарам за вашата посветеност. Добро е ние како пратеници да имаме и точни информации за еве едни вакви членови кои што ценам дека на нас секако ни е многу важно да знаеме кои институции, дури и доколку сите пет претставници во мешовитиот комитет би биле од министерството, заради тоа што ја покрива областа труд, да знаеме точно дали тоа така е утврдено веќе во рамките на владата. А од друга страна, доколку имаме претставници од различни министерства, би можеле да дискутираме, па и како велат повозрасните, повеќе глави поумно размислуваат, да видиме дали некое министерство е доволно застапено или пак не, и од тука од нас како пратеници би можело да излезе и предлог во насока на токму мешовитиот комитет. Ви благодарам многу.